Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите јуфки со афион. Прво во тенџере со зовриена вода на оган ги ставаме јуфките да се варат. Тенџерето со сварените јуфки го тргаме од оган. Содржината ја истураме во цедолка. Потоа ги плакнеме јуфките со студена вода. Ги оставаме да се исцедат. Во тенџере го ставаме путерот. Потоа тенџерето го ставаме на оган. Мешаме со лажица за путерот побрзо да се растопи. На растопениот путер ги ставаме исцедените јуфки да се пропржат. Мешаме со лажица. Тенџерето го тргаме од оган. Потоа млекото го ставаме во тенџер. Го додаваме ванилиниот шеќер. Во тенџерето го додаваме шеќерот. Промешуваме. Го додаваме и мелениот афион. Го ставаме тенџерето на оган. Непрекинато мешаме со лажица. Откако млекото со афионот ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Содржината од тенџерето ја додаваме во тенџерето со јуфки. Промешуваме. Јуфките со афион од тенџерето ги ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со два зашеќерени цвета. Потребно време за подготовка на овој десерт е 30-ина минути. Добар апетит!